Во саботата во Кочани генералниот секретар на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ и координаторот на изборната единица 3 остварија средба со младите членови од Кочани, на кој состанок беа презентирани новите мерки за млади на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Денеска беше одржан состанок со присуство на генералниот секретар на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Бојан Стојановски, и исто така беше промовиран новиот координатор на изборната единица 3, Владимир Атанасовски. Голема чест и задоволство е тоа што денес сме помеѓу младите во Кочани. Ние како УМАС заедно во присуство и на генералниот секретар на Унијата на млади сили Бојан Стојановски, јас како координатор токму на овој регион Владимир Атанасов и член на извршен комитет на Унијата на млади сили, денес направивме промоција на мерките за млади, кои што ги промовираше токму премиер, кои што ги промовираше претседателот на Владата на Република Македонија, господинот Никола Груевски. Продолжуваме со редовни посети, веќе најавивме и посета и во текот на следната недела, каде што повторно ќе направиме промоција на новите седум мерки кои што ги најави претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Никола Груевски. Од ВМРО-ДПМНЕ истакнуваа дека со вакви средби ќе продолжат и понатаму, се со цел да се биде поблизу до граѓаните и навремено да се решаваат проблемите со кои секојдневно се соочуваат, посебно младите.